Десетина собственици на трговски објекти кои настрадаа во пожарот кој го зафати трговскиот центар Глобал во Струмица, почнаа да ги доставуваат барањата за финансиска помош до Обштинската комисија за проценка на штети од елементарни и други непогоди. Како збиран извештај го доставува до Советот на Обштина Струмица и по негово усвојување ќе биде доставен до Републичка комисија за проценка на штети, а ќе биде даден и на разгледување во Биро за судски вештачења. Последниот збор сепак ќе го има владата. Тоа сето се сублимира во, нели, во еден извештај, односно во една заедничка пресметка, и на тој начин правната лица само се формулира штетата колку би бил, нели, проценката односно на штетата. Така да нема ограничување на висината, потоа, како што кажа, владата веќе одлучува, ако веќе одлучи, нели, се надевам да ќе биде така, да некој начин да им помогне, одлучува на колку процент од тој износ ќе биде наставна помош. Од комисијата велат дека во наредниот период ќе пристигнат уште барања. Се очекува нивниот број од стопанствениците да се искачи до 50. И додека собствениците на опожарените објекти во Глобал ги сумираат штетите и поднесуваат барања до комисијата во општина Струмица, од јавното комунално претпријатие Комуналец се се уште на терен. Работат на расчистување на она кое што остана во внатрешноста после пожарот. Во пожарот кој избувна на почетокот на годинава, опожарени беа голем дел од пазарот, повеќе деловни субјекти на приземје и први кат, но штети има и на вториот и третиот кат, а урнат и дел од кровната конструкција.